Езерцето со тиркизна боја, сместено во напуштениот рудник за мермер над селото Беловодица кај Прилеп, е вистинска хит дестинација ова лето. Откако јавноста пред кратко време се запозна со прилепското Памуккале, се појавија дилеми за тоа дали квалитетот на водата е хемиски и биолошки испитан и исправен. Поранешен раководител на рудникот Беловодица, магистер Васко Дамески, на социјалните мрежи објави детали околу настанувањето на Мермерното езеро во Прилепско. Дамески истакна дека езерото е производ на осмислен процес на експлоатација по сите стандарди. Според него, теренот е еколошки чист, а квалитетот на водата е испитан во 2011 година, кога е констатирано дека водата е хемиски и биолошки исправна. Тој им посака пријатни моменти на сите кои ќе ја посетат оваа прилепска атракција, но порача дека треба да се внимава при посетата на Мермерното езеро, бидејќи постојат делови од рудникот кои не се безбедни. Стотици посетители од Прилеп и Прилепско, речиси секојдневно, спасот од летните горештини го бараат токму во Мермерното езеро. Поради атрактивниот предел, сместено во мермерни блокови, езерото го добива името Мермерно езеро или Прилепско Памуккале.